Новинари од регионот Охрид, Прилеп, Битола, Кавадарци, Велес се запознаа со стратегијата за странци, со информативните сервиси на Европската Унија кои даваат податоци за странци, но и со истражувањето на коалицијата Сега за тешкотиите со кои странците во Македонија се соочуваат при интегрирањето во општествената заедница. Новинарите се онаа целна група која што секојдневно пишува стории, се среќава со различни луѓе, меѓу кои и странците во Република Македонија, за да може што подобро да ја напише својата сторија, со тоа што ќе има доволно знаење за европските закони и законите на Република Македонија. На следна активност се отворените денови на плоштадот во Прилеп, каде што ќе се потрудиме да се запознаат и сите граѓани на Прилеп со она што е право и обврска на странците и како најдобро можно да се обезбеди можност да се интегрираат странците во Прилеп. Новинарите преку примери од нивните стории потврдија дека странците во Македонија се соочуваат со тешкотии поврзани со регулирањето на здравствената и социјалната заштита и заклучија дека потребно е менување на законската регулатива во делот на образовниот сектор и при вработувањето на странците во државава. Проектот «Придонес во креирање на поволни услови за живот на странците во Македонија» е единствениот ваков проект во Македонија, која третира категоријата странци кои имаат привремен престој во земјава. Целта е социјална интеграција на странците во Македонија и надминување на тешкотиите со кои тие се среќаваат во регулирањето на нивниот престој. Проектот е раководен од Асоцијацијата на агенции за локална демократија од Франција и се спроведува уште во шест земји во Европа: Франција, Бугарија, Албанија, Грција, Романија и Италија.